Од анализата произлезе дека во Законот за основно образование, поготово Законот за основно образование во Република Македонија, постојат сериозни недостатоци на кои што треба во иднина да се работи, а таквите препораки беа директно доставени до Министерството за образование и наука, Министерството за труд и социјална политика, како и на локално ниво до локалните самоуправи. Дел од препораките беше да се обрне сериозно внимание во делот на основно образование во делот на Роми, како што е, нели, јакнење на свеста на ромското население за важноста на образованието на нивните деца. На една имплементација по предлог наш до Бирото за развој на образованието за вклученоста на оние деца кои веќе ја надминуваат својата возраст, да не ги запишуваме во одделението кое го пропуштиле, туку да интензивираме некои забрзани курсеви, како тие би се вклучиле со своите врсници во образовниот процес, како не би имале трауми низ целото основно образование. И тука сакаме сериозно да направиме таков програм проект, како овие деца адекватно би го следеле своето образование со своите врсници.